Овде сме во Тетово, на граѓаните да им посочиме да направат разлика. Да направат разлика помеѓу 11 годишното лажење на Владко Ѓорчев и Никола Груевски и планот за живот во Македонија. Нив сега им текна дека во Македонија има луѓе, дека во Македонија постојат домашни фирми. Со тир зоните ја упропастија македонската економија. Нити го зголемија вработувањето, нити се зголеми домашниот производ. Во Македонија мора да го вратиме животот. Ќе ги помагаме домашните фирми на ниво од 140 милиони евра и тоа ќе го помагаме вработувањето на начин што секој оној кој што ќе вработи лице кое што тешко доаѓа до работа, македонска фирма, ќе добие донација од државата во висина од 108 милиони денари годишно. За оние кои што на социјалните случаеви ќе помогна да се вработат, односно фирмите кои што ќе вработат такви лица, ќе добијат донација од државата 160 000 денари годишно. Овде во Тетово Владко Ѓорчев шета и бесрамно лаже. Сега зборува за отварање на детски градинки и училишта. Колку му треба уште на ВМРО ДПМН и што му пречеше во овие 11 години да ги отвори тие детски градинки? Што му пречеше на Никола Груевски и Владко Ѓорчев да го реши проблемот со средношколците во Тетово кои што се уште учат во општинската зграда, наместо во гимназија? Што им пречеше на нив, освен нивната неспособност? Неспособни да ги решат проблемите, повторно искачаат пред граѓаните и лажат. Зборуваат за многу детско семејство, а не знаат како да го помогнат. Еве да им помогнеме. Во Македонија, согласно планот за живот, ги враќаме градинките токму кон оние кои што најмногу им треба, кон родителите. За 50% ќе ја зголемиме мрежата на градинките во Македонија. Градинките ќе работат двосменски, да може до 18 часот луѓето да си ги остават децата затоа што тоа е реалната нивна потреба. Во Македонија ќе го смениме целосно училишниот систем. Мора во Македонија да имаме образование кое што соодветствува и на пазарот на трудот и на европските стандарди.